Граѓаните активно да учествуваат во создавањето на кандидатските листи и самите да одлучуваат во изборот на пратениците, наместо тоа да го прават партиските лидери. Оваа можност ја нуди единствено преференцијалното гласање, односно пропорционалниот систем со отворени листи. Со овој модел, гласачите, освен за партија, гласаат и за личност, па така, ако не им се допаѓа редоследот на предложените кандидати на листата, самите може да изберат кои кандидати според нив треба да ги представуваат во парламентот. Интересен феномен е што последните кандидати на листата може да соберат најмногу гласови, повеќе и од лидерите што најчесто се носители на листата. А гласовите кои што ќе ги добие самиот кандидат индивидуални се единственото мерило за тоа кој ќе влезе во парламентот. Покрај гласовите се партијата се разбира, но тука ќе има многу поместување на партиската листа која што претходно била кандидирана. Тоа ќе доведе и до кандидирање на поквалитетни кандидати и до поголема поврзаност помеѓу самите кандидати и гласачите, кои што сега отсутствува, како што гледаме. Некако претендентите се одвоија или се оддалечија од гласачкото тело и од граѓаните. Европското искуство покажува дека повеќе од 80% од државите го применуваат моделот на отворени листи, но со различен степен на отвореност, а некои одат дотаму што гласачите може и да допишат кандидат ако не им се допаѓа изборот. Отворените листи, конкретно ќе ви кажам, повеќе пати беа дебатирани пред едно 7-8 години и за отворените листи имаше доста кои беа и од странски експерти, го предлагаа тој модел, но за жал политичките партии, посебно лидерството на политичките партии, во претходниот период избегнуваше да разговара на таа тема. Дека отворените листи водат кон поголема демократија и одговорност на пратениците пред гласачите, потврдуваат и самите партии, но некои од нив стравуваат од можните внатрешни несогласувања и меѓусебно ривалство во партиите. Ние имаме потреба од демократизација на општеството, а таа демократизација нема да успее ако не почнуваме ние како председатели на партијата, нели? Да си ги демократизираме нашите политички партии и да не имаме тука пратеници избрани според изборот на председателот на партијата, него според волјата на граѓаните. Отворениот модел, пропорционален, го дава тоа можност. Од прво, ако настапи една изборна единица со отворени листи, може да ни се случи и во самите партии, нели тука веќе да дојдат едноставно лобирање и кампања директно за личноста, а не за партијата, затоа што нели гласачот ја го определува, мислам, заокружува на за личноста која е. Не држат изјавите дека тогаш најповеќе ќе одат кандидати од Скопје, затоа што де факто може би ќе има најповеќе кандидати од Скопје, но тие ќе ги делат гласовите така да ќе има простор и за другите градови во Република Македонија и помали средини да бидат застапени со своји представници во парламентот. На тој начин сметаме дека пратениците ќе бидат самостојни во донесувањето на своите одлуки и нема да зависат од волјата на партијата и на председателот на партијата. И покрај низата предности, моделот на отворени листи како една изборна единица со години не поминува во Македонија, бидејќи последните одлуки на преговарачката маса повторно ги носат големите партии. Иако велат дека се за, ДУИ и СДСМ се правдаат со потребата од консензус за ова прашање меѓу сите големи партии, а ВМРО-ДПМНЕ, како понавика, молчи за темите што не ѝ одговараат.